Добар ден, почнуваат пладневните вести на Канал Плюс. Гледајте содржини за актуелните случувања во регионот. Следи најава за дел од темите. Отворен е огласот за пријавување за бесплатно зимување за деца од социјално ризични категории. Интересот за закуп на земјоделско земјиште во Џумаилија е голем. Досега се пријавиле 30 на компании. Конкурсот трае до 9 октомври оваа година. Општина Кочани се подготвува за манифестацијата Денови на Оризот. Во тек е пријавувањето за избор на жетварска убавица. Министерството за труд и социјална политика го објави повикот за бесплатен зимски одмор за децата во социјален ризик, кој ќе трае 14 дена. Во јануари по 6 дена во крушевските одморалишта ќе се рекреираат 1000 основци. Проектот за бесплатен летен и зимски одмор владата го спроведува од 2012 година. Досега на летување биле 8000 деца во социјален ризик, а 3000 на зимување. Имаат право на бесплатен зимски одмор во траење од 6 дена, кој што вклучува 5 полни пансиони, соодветни едукативни, рекреативни, спортски и забавни активности за време на периодот на користење на бесплатниот зимски одмор. Тоа е еден од проектите кои што влие им помага на овие семејства кои што можеби немаат доволно средства да им обезбедат на нивните деца бесплатен зимски или пак бесплатен летен одмор, за при што ние како министерство и како влада го овозможуваме истиот. Основното општинско училиште Никола Карев во Кочани учебната година ја започнува со одлични услови за учениците, посебно за оние кои се со продолжен престој. Реновирани се сите простории за овие деца, кои пружат услови и за дополнителна настава. Многу е, како да кажам, поволно тука за овој крај, што меѓу другите услови во овој оглас е да секоја географска целина за купецот има обврска да вложи во одреден капацитет, така да во географска целина 1 треба да вложи 4 милиона евра минимум, додека во останатите 3 по 2 милиона евра. И тоа можам да кажам дека интересот е голем, некаде на огласот за интерес пријавен на над 30 фирми, што домашни, што страни фирми, и секако за земјоделците кои што се во овој дел, да кажам, и тука ги имавме во предвид тоа, од овие површини кои што беа некаде околу 4800 хектари, негде 200 до 300 хектари до 3 хектари кои што се парцелите, ги издвоивме за ситните земјоделци кои се во аторот на нивните села. Инвентивноста на поединецот кога се работи од старо да се направи ново и мощно е корисно. Деновиве дојде до израз во основното училиште Никола Карев во Кочани. Директорот Владо Андов заедно со вработените и помошта од Советот на родители, како и со помош на спонзори, направи некогашната спортска сала во која царуваа влагата, мувлата, излупените ѕидови, подигнатиот паркет и уништените спортски реквизити од накиснувањето на кровот од зградата, денес да представува едукативно место на кое ќе му позавидат и останатите училишта. Со скромен буџет од осигурувањето на училиштето, Андов и соработниците овој руиниран простор го претворија во убаво место, каде што 30 на деца од дневниот престој ќе може да престојуваат непречено во овој центар. Тамо дека беа поставени гардеробите, комплетно поставивме кујна, спроведовме вода, одвод, се со цел инвентарот кој меѓувремено тие кои го добиваа тендерот, исто време го носе и го переа. Сега тука целосно ќе биде оставен. Значи топлиот оброк ќе стигне од тамо каде што ќе биде најдобриот понудувач. Позади мене салата е поделена на два дела, тоа го направивме еден интересен рекреативен дел, затоа што во последно време знаеме дека има доста деформитети, го искористивме за кој ќе биде слободното време на учениците по доваѓањето од редовната настава, еден час да биде посветен за корективната гимнастика, останувањето на одредени деформитети или едноставно како игротека. Имаме повеќе содржини во тај дел и конкуренцијата која го сама налага со изградбата и отварањето на овие приватните
центри за продолжен престој или дневна настава, сепак мислам овој простор негде преку 500 квадрата е, почнувајќи тука и тоалетите, прифатниот дел, училниците каде ќе ги вршат нивните овласки за домашните работи и имаме плюс уште една просторија, тоа ја викаме креативна за слободни активности, во која ќе имаме неколку содржини. Значи тоа е 1 час англиски, 1 час германски, 1 час запознавање со компјутерската техника и ќе имаме една креативна работилница ликовно со кој децата ќе креират во делот на слободните ученички активности кои се планирани во самата наставни план и програма во продолжениот престој. Свечено предавање во употреба на целодневниот престој на учениците од Никола Карев ќе биде во понеделник, откако во наредните 2 до 3 дена ќе се довршат започнатите активности во внатрешноста на дневниот престој. Општина Кочани се подготвува за манифестацијата Денови на Кочанскиот ориз. Отворен е конкурсот за пријавување за избор на жетварска убавица, кој трае до 18 септември. Деновите на оризот во Кочани годинава ќе го имаат своето 24-то издание. Терминот за одржување на манифестацијата е од 20 септември до 4 октомври. Освен избор на жетварска убавица се подготвуваат изложби, промоција на монографија за оризот и секако ритуално почнување на жетвата на оризот. Пред вестите од светот информација за оние кои планираат патување. Сообраќајот на сите државни патишта се одвива по влажни коловози. Обиколницата околу Скопје во текот на денешниот ден не е затворена и таму сообраќајот се одвива нормално. Заради градежни работи на магистралниот пат А4 делница Свети Николе Штип, сообраќајот е целосно забранет и пренасочен на регионалниот пат кај Свети Николе. По една коловозна лента се вози на патот Штип-Катланово, а наизменично сообраќајот се одвива на делницата Велеска-Дрифаково. Автомотосојузот на Македонија препорачува внимателно возење, прилагодена брзина на движење и почитување на поставената сообраќајна сигнализација. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засеците, каде е можна почеста појава на одрони. Најмалку 15 лица се повредени, а едно исчезнато во поплавите или скањето на земјиштето кои по обилните врнежи ја погодија Јапонија. Ситуацијата е најдраматична во Џосо, град со 65.000 жители северно од Токио, кој е целосно поплавен откако се излеа реката Кинугава. Силните дождови не престануваат веќе втор ден, а стотици куќи се поплавени, пренесуваат агенциите. Обилните дождови не го заобиколија ни Токио. Бројот на баратели на азил од Балканот во Германија постојано се зголемува. Рекордер е Косово, од каде дошле повеќе од 30.000 луѓе. Од Србија има околу 15.000, додека од Македонија заминале 6.700. Сдруженијата на ромите се непријатно изненадени од најавата на Европската Унија дека со закон ќе го регулира вметнувањето на земјите од Балканот во така наречените безбедни земји, а со тоа и Македонија, со што ќе биде речиси невозможно некој да добие азил. Според нив, очигледен е планот на европските челници да ги вратат азилантите во земјите од каде што дошле и на нивно место да дојдат мигрантите од Блискиот Исток. Холандската полиција во пристаништето во Ротердам спречила шверц на 120 кг кокаин, при што се уапсени 5 албански државјани од 27 до 43 годишна возраст. Еден од уапсените албанци при обид да побегне бил каснат од полициското куче трагач на дрога. Дрогата била скриена во ранци кои биле ставени во контејнер со банани. Прво биле откриени 85 кг, но по втората контрола во контејнерот полицијата го открила и останатото количество на кокаин, чија вредност се проценува на 4 милиони евра. Фудбалскиот клуб Брегалница 2 недели е без шеф на стручниот штаб поради оставката на Владко Костов. Првата македонска лига беше во двонеделно мирување поради квалификацијските обврски на репрезентацијата на Македонија. Иако најави оставка, Владко Костов се уште е валиден тренер. Можеби раководството не ја прифаќа неговата оставка и сака тој да остане. Неофицијално се шпекулира со името на некогашниот Вардаров играч Коки Аврамовски, кој имал и тренерска пролиценца. Првата лига
продолжува со настап на екипите во редовното шесто коло, кое на програмата ќе биде на 13 септември. Брегалница во недела ќе гостува на екипата на Металург во Скопје. Победа против Словенија во последното коло од фазата во групи во Загреб е спас на македонската кошаркарска репрезентација. Денеска од 15 часот избраниците на Маријан Срабиновски ја кројат судбината и пласманот во вториот круг. Со евентуален триумф, речиси сигурно ќе патуваме во нокаут фазата, а со пораз и дефинитивно испаѓаме од игра. Тимскиот дух и колективната игра се главните адути на словенците во С групата во Хрватска. Роџер Федерер доминираше против Ришар Гаске, совладувајќи го со 6:3, 6:3, 6:1 во сетови за да влезе во полуфиналето на US Open, каде што го чека неговиот швајцарски сонародник Стен Вавринка. Серена Вилијамс беше подобра од незината сестра Венус и се избори за полуфинале на US Open. Првата тениска звезда на ВТА ранг листата ќе игра против италијанската тенисерка Роберта Винчи. Американката е на добар пат да стане првата тенисерка која што освоила 4 Гранд Слем турнири во една иста година, прва по остварувањето на Штефи Граф во 1988 година. Ова е се во ова издание на вестите на Канал Плюс. Повеќе за настаните денес гледајте во Дневникот во 16:30 и на нашиот веб портал kanalplus.mk. Имајте убав ден!